Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот го поздравува новиот тренд на електрични тротинети кои не цела година ги преплавува нашите улици. Сепак ниту самите не може да дадат своја дефиниција за тротинетот како превозно средство, бидејќи закон за истото нема. Представници од надлежните институции се собраа на тркалезна маса да нудат предлози, но главоболките останаа, бидејќи се уште нема конкретно решение каде, како и на кој начин да се справат со напливот од овие превозни средства. Прво и основно немаме дефиниција за електричните тротинети. Второ, кој треба да го управува, на која возраст треба да го управува, лицето како да биде опремено за да може тоа да го управува, на кој дел треба да се движа, дали на велосипедски патеки или на некои специјални, конкретно тротоари што ќе се направат. Значи, сите тие елементи треба да се направат во една студија, да се дефинира. МВР пред извесно време формираше посебна група која работи на законските измени да се донесат час поскоро. Во меѓувреме и локалните самоуправи го прифатија овој предизвик во рамки на своите надлежности, како да се ослободат и способат коловозите и патеките за возење на тротинети. Првиот човек на центар вели дека интензивно се работи со градот за обновување на инфраструктурата, но во исто време е свесен дека тоа ќе чини многу труд и пари. Ние само еден тротуар за да ослободиме треба целиот да го преработиме, да ги кренеме тротуарите, да ставиме заштитна ограда, да обележиме и навистина се скапи инвестициите треба да се усмерат во тој правец, односно таму да се движат каде што има местото. Дали учеството во сообраќајот ќе биде добра алтернатива или закана, за сега зависи од совеста на секој поединец кој вози тротинет. Богдановиќ, меѓу другото, напомена и дека нама се е ставен предлогот за формирање општински полиции, за да може поефикасно да се контролира секој сообраќаен сегмент.